Oh oh! Не знам сега што да правам, дали да го правам тоа што го правам обичај кога сум сам на, не знам, без количка, или... Оп! Еј, ова ми се допаѓа! Фала, комши! Добре се снаоѓаме, сега само да видиме! Аха, како не! И се... Не, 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 еве ги добрите луѓе дојдоа на помош! Иначе, искрено не знам што ќе правам. Фала многу! Да. Пола поминавме, уште една половина. Оде. Оде. Јес. Добре, среќа што луѓето во сообраќајот, некои од нив се коректни, иначе не знам колку време ќе ми требаше да поминам. Зарем треба некој коментар на ова.